Колку и да сакаат да владеат со производството на автомобили за целиот светски пазар, тој ден за кинезите нема да биде во некоја догледна година. Но сепак ќе дојде во некои сегменти, дури ако треба и тие самите да ги измислат. Таква филозофија применија менаџерите на компанијата Леведо, основана 2008 година за производство на голф колички и слични мали електрични возила со неколку коњски сили. Остварувајќи голем успех, тие својата заработка ја искористија за купување на производителот на вистински автомобили Јема Ауто, по што следеше лансирањето на брендот Летин и првиот негов модел наречен Менго. За дизајнот беше ангажиран Бертоне, кој на ова автомобилче долго 3,6 метри му даде навистина привлечен изглед. Електромоторот од 46 коњски сили ќе го дотера едвај до 100 километри на час, а купувачите може да бираат меѓу три различни пакети батерии кои му обезбедуваат автономија меѓу 130 и 300 километри. Опременоста вклучува две воздушни перници, систем против блокирање на тркалата, клима уред, асистент за паркирање, контрола на притисокот на пневматиците, навигација, поддршка за 5G мрежа и друго. Но најинтересна е цената, за која може да се каже дека е сензационална. Основната верзија чини само 4200 евра, а најопремената 7700. Со неа во Кина Летин Менго има целна група купувачи од дури 600 милиони луѓе, а производителот веќе планира негов извоз. За почеток во Бразил, Перу, Панама и Јужна Кореја, а потоа кој знае каде.